Gospodine Ordanovski, kažite mi kakva vlast imamo u Makedoniji? Makedonija je nedemokratska zemlja već je poveće godine i sodvetno to je imamo jedna nedemokratska vlast koja je što su stavena od klasični, da kažem, desničarski populisti. Što je na redok slučaj, bi rekla, u Evropa, kog imate desničari populisti na vlast. Obično populистите во другите европски контексти се или мала партија во состав на многу поголеми влади, па се джуниор партнери кои што не можат да наметнат свои политики, или се некакви партии кои што се вон владините коалиции, па дури и со овој растечки тренд на популизам кој што гледаме дека се позначителен број, особено на европските избори, популистите добиваат гласови, но ретко се случува да популисти се вака експлицитно на власт како што се во Македонија. И тоа не попречувани од кого било, бидејќи, како што знаеме, на изборите последни освоија доволно големо мнозинство да можат практично да владаат сосема комодно. Тоа значи дека имаме една голема злоупотреба на медиумите, практично слободата на печатот во Македонија е сведена на минимални граници, имаме голема злоупотреба на институциите, бидејќи на популистите, изборните институции, демократските институции не им се важни, тие не ги уништуваат, но ги прескокнуваат, тие ги заобиколуваат, ги исполнуваат со, многу, со нови мнозинства за да ги претворат во или гласачки машинери, или послушници на власт и така натаму. Имаме апсолутно потиснато судство кое што нема ни на независност, имаме огромна употреба и злоупотреба на полицијата во политички цели, практично целото општество е претворено во една, како да кажем, во еден модел на заробена демократија каде што процесите се контролираат со контрола на личности, а не со контрола на идеи. Така што, како во комунизмот, државата е еден огромен апарат со огромна бюрократска машинерија за себе, јавната администрација е дуплирана пред 6-7 години кога оваа екипа дојде на власт, создаден е еден модел на, да кажем, држава која што е во голем дел и мајка и татко на сите, еден необично развиен модел на клиентелизам кај населението и кога сето тоа ќе го помножите или поделите со стотиците илјади луѓе кои ја напуштија Македонија, вие доаѓате до ситуација во која што имате власт, бидејќи ме прашате каква власт имаме во Македонија, власт која што ги злоупотребува сите демократски механизми, која што во последните неколку години веќе е сосема создадена демократска држава без никакви контролни механизми за нејзиното оцелување, но која што преку употребата и злоупотребата на државата и нејзините ресурси може да обезбеди поддршка изборна за себе секогаш кога таа ќе ги организира изборите. Како аналитичар и автор на завршниот извештај за изборите на Цивел, изнесувате ни за наоди и анализи кои говорат за сериозни нерегуларности на изборниот процес во Македонија. Можете ли да ги сублимирате вашите наоди и анализи? Не е лесно да се сублимираат наодите, бидејќи ги има многу, но од друга страна може со сигурност да се каже дека изборите во Македонија се сведени на низа неправилности, од кои што ниједен од нив не е толку очигледен, да кажем, и крупен, драматичен проблем, но кога сите заедно ќе ги искомбинирате, вие добивате апсолутно недемократски избори, почнувајќи од слободата на печатот пред се, што е еден од основните критериуми за обавување на слободни избори, одејќи преку капацитетот, финансиски, другите ресурси кои што ги има власта наспроти супер сиромашните ресурси и капацитети на опозицијата, па завршувајќи до сите онија, како да ви кажем, ситни, но истовремено многу бројни злоупотреби кои што една држава која сака да злоупотребува избори може да ги прави. Тоа значи апсолутно неподелена администрација државна и партија, тоа значи апсолутно злоупотреба на сите можни ресурси што ги има државата од транспортни и финансиски до политички и дипломатски за време на изборите. Тоа значи еден огромен проблем на избирачкиот список, во кој што вие не знаете практично колку таму има невалидни адреси и имиња, па на тоа уште и додадени, како што ние ги нарекуваме извештајот, фантомски гласачи, кои што, за жал, се бројат со стотици и илјадници. Значи, тоа не е некаква интервенција со 10-20 луѓе. Екипите на Цивел фатија адреси со под неколку десетици регистрирани фиктивни гласачи, снимени се, документирани се, стотина гласачи, стотици гласачи кои што одат гласаат по разни, со предходно подготвени, да кажем, рути, дестинации, бидејќи точно тие што ги организираат изборите, знаат каде би можеле да бидат
гласовите во едначини и каде тој тип на интервенции може да направат разлика. Значи, со други зборови, имавме едни скандинавски избори во смисла на тоа дека немаше ниту еден потежок физички инцидент за време на изборниот ден и во смисла на тоа дека сите, да кажам, овие листови гласачки и така натаму се тоа беше во ред. И имавме едни балкански избори во целиот подготвителен период на изборите, во целата изборна кампања и се разбира за време на самите изборни денови. Какви се перспективите на Република Македонија во близка иднина, имајќи ја предвид денната политичка состојба во Македонија? Перспективите на Република Македонија се такви што во некаква догадна иднина таа ќе остане недемократска држава, бидејќи режимот има доволен број на поддржувачи кои се добитници од овој процес за кој што досега разговараме. Таа на секој начин државата, односно власта се обидува и успева да ја, да кажем, декредибилизира, да ја подкопа, да ја демотивира опозицијата и сите оние кои што размислуваат послободно или не се согласуваат со политиките на власта. Таа одржува едно ниво на мултиетнички, на меѓуетнички конфликт кој што тие мислат дека го контролираат, но кој што останува како еден фактор за нестабилност, кој што може да излезе дури и вон контрола во некакви комбинации на состојби кои што може да бидат неповолни. Со други зборувајќи, имаме една држава во која што политиката ќе биде главна тема, во која што опозицијата и предавниците во општеството ќе бидат наметнати како главна тема низ медиумите. Држава која што во моментов се задолжува меѓу 100 и 150 милиони евра за да може да ги плати сите дупки во буџетот направени заради популистичкиот начин на владење. И држава која ќе зависи од тоа колку ќе има пристап до понатамошни кредитни линии, донации и така натаму од домашни и странски извори. Мене, ако ме прашате, ова ќе потрае уште прилично долго и нема ова владење да заврши на демократски начин, во смисла да овие луѓе избуват на избори што самите ќе ги организираат. Такво нешто, мислам дека и во историјата се нема случај. На кој начин мислите? Начинот на кој што ова ќе заврши ќе биде попатна криза. Каква ќе биде кризата и дали таа ќе биде комбинација од неколку кризи, тоа останува да се види, но мислам дека во еден момент ќе се состават социјални и економски причини, зад кои ќе стои политички причини и така натаму, заради кои ќе доведе до пад на оваа влада. Тоа ми се чини заради состојбите во обштеството нема да биде пропратено без голем шок, но некаква катарза Македонија ќе мора да преживее за да се, сега ми ќе да кажем експлицитно, да се ослободи од оваа недемократска власт. Недемократските режими не паѓаат на избори. Тоа се избори кои што тие ги организираат, нивните апарати ги организираат и не гледам причина зашто би се пукнале во колено и зашто би се повлекле. Може се и други разврски се разбира за кои сега јас не би импровизирал, бидејќи овој тип на режими паѓаат и на друг начин. Такви примери имам бројни во светот. Но фактот што Македонија не се наоѓа на ниту една сериозна меѓународна агенда и напротив се повеќе тоне на тие агенди, и моди од рака на властодржците, бидејќи во Македонија надворешниот фактор секогаш бил важен, затоа што ги воспоставувал стандардите, за кои што македонското демократско општество нема капацитет секогаш да ги договори или распознае. Со вакво повлекување на меѓународниот фактор, што е стимулирано не само од бројни настани во светот и реално губењето интерес за Македонија, туку и од самото однесување на власта, која не е заинтересирана за никаков интегративен да евроатлантски процес на Македонија, ние остануваме во една слепа улица и се повеќе стануваме практично најболното слепо црево на Балканот. Дали Македонија има шанси да влезе во НАТО до септември, бидејќи гледаме дека проблемот не се решава во 2005 година веќе? Дали мислите дека ВМРО ДПМН ќе соработува со ГИ? Македонија нема никакви шанси да влезе во НАТО и во Европската унија и не мислам дека соработката меѓу ВМРО и ДПМН и ДУИ ќе биде нарушена. Тоа се две партии кои што имаат голема корист од заедничкото владење. Како што гледате, туку што си ја уцврстија власта со уште по некој пратеник и уште неколку десети цилјади гласови за себе и негова причина зашто таква добра дружба би се растурала кога се уште има државата што да понуди со оние кои што сакаат недемократски да владеат со неја. Што може да очекуваме од разговорите меѓу Заев и Груевски? Тоа не можеме да очекуваме ништо, се разбира, овакви режими не се договараат за собствена демисија. Од друга страна, демократијата не е работа на преговори.
Така што, бидејќи за сега гледам дека и двете позиции имаат цврсти ставови и не гледам некоја голема заинтересираност на двете страни. Груевски еден, во политичка смисла, еден лажго со прилично голема, да кажам, опашка за себе, а и реално човекот не е заинтересиран да направи компромис со опозиција. Тоа беше една глума заради состаноците во Брисел, кои што им беа потребни баш во овој период. И видите, Груевски нема зашто да не седнува и да разговара кога сака, зашто разговара. Зашто сака. Работата е што нема да попушти на ни една битна точка за тие разговори. Од друга страна, Заев е реално во еден нокдаун, опозицијата е во еден нокдаун и таа е пред тешки избори. Таа успеа да ја одложи својата судбина на еден грчки пасок, да кажем, непосредно после изборите. Успеа да се консолидира колку толку за да не исчезне. Меѓутоа, фактот дека подолгото останување во институциите е закана, доколку не направат некаква навистина оперативна програма која ќе ги одржи во живот, значи тој факт може да ги донесе на крај до исчезнување. Можно е политичката структура или партијата која што ќе ја сруши оваа власт во Македонија се уште да не е регистрирана. Така што останува во еден нареден период да видиме што ќе се случува во Македонија.